Министерот за здравство Таравари најави дека денеска пет пациенти ќе заминат во Шведска. Ги минавме првите критични 72 часа без нови смртни случаи, изјави министерот. Тој го даде и последниот пресек на бројките на пациенти во домашните и во странските болници. Како што истакна, во македонските државни болници се третираат 64 пациенти, во приватните 13, а надвор од државата се преземени 101 лице. За нив рече дека се наоѓаат во релативно стабилна состојба. Прашан за посетата на премиерот Мицковски, дали ги почитувал протоколите при посета на повредените на македонските клиники, ресорниот министер објасни дека со маска било дозволено да се посетат само пациентите кои имаат прв степен изгореници. Не треба да се злоупотребуваат лицата на пациентите. Се надевам дека ние како влада се придржуваме стриктно на ова, ги посетуваме пациентите, бидејќи и премиерот, и јас како министер за здравство имаме обврска да одиме да ги видиме пациентите, тие кои што се полесни. Тие кои што се полесни, довол за тие што се со опекотини прв степен. Не ни треба друго ништо освен маска. А тие што се во интензивна нега, таму има правила. И кај нас, и во странство, и да сакаме ние, не можеме да влеземе без да бидеме облечени како што треба. И во 8 септември, и во градска болница бев облечен како што треба. Меѓутоа, не заборавајте, имаме и лесни пациенти, кои што имаат опекотини од прв степен или некаква фрактура, нив можеме и само со маска да ги видиме. И обврска имаме и премиерот и јас секојдневно да добиваме информации.